isto ti je kako i hemija ili matematika, 2 i 2 je 4. Меѓутоа, знаеш што имав јас еден драг професор од кого учев многу. Ова и пиеше многу и одеше у кафаната ова блато на Тиневиќ, Анте Петерич. Е, види, кога ги земиш неговите книги, па дури и ова на сите нас, то сме, негови ученици, не? Ранко Мунитич, Хрвоје Турковиќ, тој нас ни рече, немојте да сте досадни теоретичари и историчари, немојте да сте досадни. Ако не знаете да пишувате раскази, тогаш не се бавете ни со филм. Супер. И вели, филмот мора да го читате, тој е со знаци. И преге му кажав на нови, и тебе ми се чини, кажав, кога се бави човек, тоа Душко најмногу добро го знае, кога се бави 50 години со филмска критика и кога научил да ги чита тие филмски знаци, тогаш и во обичниот живот гледа, ај Дејан како гледа, види богати, а Сашо како се... Тоа се, знаете, тоа е деформација веќе. Знаеш, меѓутоа е интересна деформација, затоа што, кога се правени овие приказни, особено во Сонце на Дирек, Јас имав среќа во последниот момент, затоа е многу битно што се формира кинотеката на Македонија. Ние бевме најпаметни во тој случај. И ова, ги запознав тие стари луѓе, Стефче ми беше водичка и Михајо Пема да отиме. Ко гледаш човекот тој што имал сон, а после 45-48 му го национализирале проекторот, а тоа немал киносала, имал само проекторот. Како тој човек зборува? Тоа е што со... И сега филмскиот критичар мора тоа да го открие кај тој човек, а после не смее сувопарно. Оти што ако биден, јас сум свесна дека е многу подобро научна студија, и тоа беше, рецимо, за аматерскиот филм, со сите... нели научна апаратура, со писни, пусноти, со методологија и така натаму. Сите ми рекоа, да, супер е тоа, знаеш, тоа е историја на аматерскиот филм Македонија. Меѓутоа, тоа еднаш ке го прочиташ и мислам како факт, окей. А овде филмот е една жива материја, кај што се судруваат различни светови, од трговски до авторски. Е, сега тие светови треба да ги споиш во нешто, и тоа може да биде само некоја приказна. Да кажем, ја сосем случајно, ова, тие пресклипинзи што ги читав, што ги во мојата истражувачка работа во периодиката од 1897 до 54 година, тоа се купишта. Неверојатно, јас кој сум истражувач не можам да верувам дека има толку прилози за филм во периодот овој што би го спомнув. Тоа е неверојатно. И какви приказни се доаѓа. И кога ќе сретниш ти некој човек, ќе рече, па јас сум син на тој и тој глумец, кој што работел во Германија и требало да снима филм во Македонија. И дошле со исто еден голем глумец да бараат локација. Ова е 32 година. Тоа се, знаете, се како да го кажеш, тоа мене ми го кажал тоа некој. Тоа не е научен избор, знаете. Сеќавањата и кажувањата се последен научен извор за жал, ама добро. Сега веќе последните 20-30 години и тоа е релевантен извор. Оти очигледно дека во некои дисциплини не може да се најдат документација, особено за филмската кајнас. Тоа е нешто страшно. Меѓутоа, кога ќе ги компарираш мемуарите со документација архивска, со пресклипнизи, може мозаико да се. Е, сега, јас секогаш така сум пишувал. Добро, ова, мислам, кај што е научна студија, кај што не може да бегаш, Сашо, од некој правила, некој тука нема што. Али ова друго, бидејќи едноставно сакав, и овој прилог за развојот на македонската кинематографија сакав да биде подостапен до читателите. Да не гњавам јас сега, знаете, во таа година тоа и тоа. Тук она што е најбитното да го извлечеш и она човечкото да го...
чувството на луѓето што се бавеле со филм, ако можеш да го откриеш, значи луѓето што се бавеле со филм во тоа време. Зато што они имале сон. Ние имаме сега сон, а не знам како, појма не. Ама тие имале сон. Оти се судриле, јас, тоа го кажував и во Сонце надирек. При средбата со некои луѓе што имале кина, особено во Штип еден, Лазар Казанчиев. Човек вистина сонувач, но кој знае што се доживеал 45-та година. После дознам дека бил и во затвор, за ништо. Но, кој знае што се тие луѓе доживеале, за да мене ми требаше цела недела со 3000 врски да стигнам до них. Мислеа дека сум провокатор, дека сум удбан, дека сум ова, дека сум оно, а ова станува збор за 80-те години. Не. Е, после која се запознавме, бе драг гостин, нормално. Значи, требаше да се допре до тие луѓе. Тие имале сон. Јас сам осакав, едноставно, бидејќи ја формиравме нашата кинотека, да го направиме она за што сме формирани. Да ги собериме артефактите за нашата кинематографија. И посебно, знаеш како ја еве на Доре му забележам, он е радио новинар беше. Доре ги нема своите текстови. Ги нема објавено во книга. Ги нема објавено затоа што не може да ги најде. Ја му викам, ја имам 20 на твој рецен. Што се во кинопис објавени и нешто така. Али затоа времето сегашно и нели последните 30-40 години критиките, затоа мора да има добра уредувачка политика, сега скокам од тема на тема, но тоа покажува како е развојот на филмската култура во една земја. Оти преку филмскиот репертуар ти гледаш што се случува.